До крајот на емисијата навистина едно интересно гостување. Ретко имаме можност да зборуваме за хералдиката, хералдите, грбовите и сето она што ти е значи. Како повод во разговорот за прапочетоците. Веле суштината на хералдиката лежи во символите. Луѓето од секогаш користеле символи, се поистоветувале со нив ги украсувале своите домови, облеки, предмети. Иако символите имаат етеричко и чисто лично значење, тие брзо стануваат дел од колективната свест, добивајќи унифицирано значење. Како што кажува и самиот збор, хералд од двата старогермански зборови, воин, стар. Во денешно време значење ветеран. На наша огромна чест и задоволство, ова утро го имаме хералдот на Македонското хералдичко здружение. Тоа е господин, поточно магистер Јован Јоновски. Добро утро и добро ми дојдовте. Веднаш за облеката, веднаш ви реков, ве молам значи да не дојдете така убаво дотрен, навистина да личите на еден хералд, каква што и титула имате. Да го објасним, значи ова што на вас го носите. Не. Да, значи ова што го носам се вика табард и тоа представува класична облека на хералдите, на кој што е аплициран грбот на авторитетот хералдички, во конкретниот случај станува збор за Македонското хералдичко здружение, и тоа е значи сребрен хипокам, пола конј, пола риба, кој што во предните нозе држи вкрстена хералдска палка и перо, двете златни. И да кажем дека ова се поврзува со Александар Македонски. Да, значи ова е еден од символите кои што се му се припишуваат на Александар Македонски. Прашав ви пред малку зашто палката? Да, тоа е значи еден од основните алатки на хералдот. Палката ја користеле за означување на започнување на битка, за завршување на битка, за отварање на некои церемонии, потоа за покажување, значи навистина да не речам авторитетот на хералдот лежи во палката. Така, така. Исто така и крстот е дел од заложителните атрибути, тоа е сепак по свој избор, така? Да, значи тоа го има значи на конкретниот крст станува збор аплициран грбот мој како хералд, значи кој што е комбиниран од личниот грб и со атрибути од грбот на здружението. Е, кога сме кај здружението, благодарение на него, идните поколенија има што да научат, да прочитат и да дознат и секако на луѓето кои што во него активно работат. Ајде малку за историјата на вашето здружение. Како се почнавте и до каде стигнавте денеска? Да. Значи, јас како основа на здружението би можел да кажам нека е мојот сайт, кој што едноставно беше за грбовите на Македонија. Едноставно од книгата на Марковски, кој што е во електронскиот простор, да речеме, од 2000-та година. И подоцна се јавува на тој сайт многу луѓе, особено од странство, и кога веќе почна и првите интересенти да се јавуваат од Македонија, тогаш ја споделив таа идеја со луѓето дека би било многу значено да формираме едно здружение. И така здружението се формира во 2003 година и од тогаш навака постоеме. Така, не само што постоите, туку и активно работите, активно сте во текот на сите денови, сите месеци во годината, а она последното е директна причина да бидете наш гостин, вашите предавања и секако изложбата на македонските грбови, која што е поставена во музеот на Македонија. Да, значи, како плод на нашата, на работата на здружението и на мојата работа од 15-ти на години, е всушност представено на таа експозиција, а тоа се грбовите на Македонија. За многумина, кога ќе се спомне грбовите на Македонија, се мисли на книгата на Матковски, кој навистина е, да речем, основоположникот на македонската хералдика, но од незиното објавување од 70-та година има уште многу други значајни откритија. Значи, дел станува збор за таа илјеска хералдика, кој што покрива Матковски, но исто така имам други откритија кои што се до сега сосема непознати. Значи, едното е припишање од грб на Александар Македонски, кој што се јавува во европските грбовници уште од 13-тиот век, и грбот на Македонија во европските грбовници. Значи, оние кои што не се поврзани со илјеските грбовници, односно, грбовници кои што не потекнуваат од овој простор. Сега да запрашам во однос на елементите кои што се задолжително, односно мора да го прават еден грб. Што всушност има? Значи, основниот грб, или најмалиот грб, како што го велиме ние, представува штитот. Значи, штитот се состои од поле, кој што може да биде едно или повеќе, а поле представува
површина која што е со една боја или со една хералдичка шара и амблем. Тоа е најосновниот дел од грбот, но понатаму има среден грб, кој што всушност има додатни елементи, зашто тука доаѓа обично шлемот, челенката и мантијата. Добро. И тогаш доаѓа големиот грб, на кој што се ставени сите тие други елементи, кои што се битни, но не често и задолжителни. Има ли некакво значење нивниот распоред во однос на тоа што всушност тие симболизираат, некаква приказна која што ја содржи грбот? Јасно, значи од тие надворешните елементи обично се дознава каков е видот на грбот. Така. Например, градските грбови имаат мурална или ѕидена круна. Потоа во некои редици, во некои држави е определено строго за колкава општина станува збор. Например, бројот на кулите на круната, бојата. Значи, навистина даваат информации дополнителни. Особено, да речеме, може би и видот на круната, кога станува збор за лични грбови. Станува збор за статусот на носителот. Значи, и покрај штител како основен елемент, нели, и тие дополнителните елементи даваат уште дополнителни информации. Во однос на грбовите на Македонија, првиот грб, кој што нели со пишани податоци на вистина дека постоело и дека го имало, а поврзане со името на Александар Македон. За него повеќе да ми кажа. Значи, првиот грб кој што е зачуван до нас, кој што достигна до нас, е од 1394 година. Значи, станува збор за припишаниот грб на Александар Македонски, морам да го спомнам тоа. Значи, припишан грб представува грб кој што му е даден на некого, најчесто и него носел. Да, значи не можеме, ако зборуваме за Александар Македонски, нели, не може да зборуваме како тој имал грб, затоа што хералдиката цела од 11. век. Но, било популарно, значи, уште од почетоците на хералдиката, да им се припишуваат грбови на многу, многу познати луѓе кои што веќе биле од дел од минатото. И грбот на Александар Македонски, значи, не стои сам, току секогаш е како дел од девете достоинствени. Значи, тоа представуваат ликови од историјата, три добри пагани, значи тука е Јулије Цезар, Хектор и Александар Македонски. Така. Кажете ме во однос на информациите за кои што баш сега ни зборувате. Како дојдовте? Значи, истражувања, систематско следење, контакти најверојатно со слични вакви здружења на одворот граница на Македонија? Значи, не е можно еден човек сам се да постигне. Информациите што се добиваат, значи пред се, тука се грбовниците, значи грбовници кои што или ги поседуваме, или веќе ги има дигитализирано, или се во интернет, или од некои други библиотеки, значи со истражување на грбовниците, и кога се знае што се вара, тогаш, нели, полесно е да се најде. Тоа е една од начините. Понатаму во пишаната литература, значи во хералдичката литература, се среќаваат во некои дела пишани, значи укажување на тие грбови. Конкретно кои што се објавени, нели, од страна, некои работи кои што не биле, нели, достапни до нас. И третото исто така е со колегите. Затоа што, едноставно, имаме доста блиски средби со многу колеги, особено од сдруженијата на овие простори, значи со Српското, со Хрватското, со Бугарското, и често разменуваме информации. Значи, кога ќе најде на некој грб што би бил интересен, да речеме, за другата страна, тогаш ќе ги посочуваме. Така, во однос на она што имаат можност да го видат посетителите во Музеј на Македонија, изложбата насловена како Грбови на Македонија, што значи колку грбови, значи, таму се представени, и ајде една евалуација на тие грбови, значи, или тие грбови се датираат за различно време, за различни настани, дали имаат нешто што е заедничко, некој елемент што провејува нестите, да го има постојано? Значи, има околу 30-тина грбови кои што се изложени. Има некој, значи, како што спомнавме, тоа со трите основни групи, значи грбовите на Александар Македонски, каде што најчест мотив е лавот во различни хералдички пози. Втората целина се грбовите на Македонија, од европските грбовници. И тука има одредени повторувања, но е тоа мате поширока група. Значи станува збор за неколку меѓусебно неповрзани, да речеме, елементи. И тука станува збор за третиот дел за илирската хералдика, значи она што до сега беше презентирана како најстар грбовник, дека е на коренич нерош 1595 година, веќе